Биткоинот зеде замав и во Македонија. Иако во земјава законот забранува вложување и тргување во виртуелни или криптовалути, македонците не останаа имуни да се приклучат кон светскиот тренд и да вложуваат и да тргуваат со оваа криптовалута чија вредност несопирливо расте. Иако биткоинот е законски прифатен и се применува во неколку земји, сепак од Народната банка на Република Македонија повторуваат дека тоа не е случај со земјава. Од НБРМ укажуваат на ризиците во трансакциите поврзани со купувањето, чувањето и разменувањето криптовалути. Тргувањето со дигитални валути се врши преку платформи што најчесто не се регулирани и чии правила за работење се предмет на чести измени, па дури и запирање со работа, без најава ниту објаснување. Не постои никаква правна заштита за средствата што се вложени преку овие софтверски платформи, ниту пак постои механизам за обештетување на клиентите, како што тоа е случај со депозитите вложени во банка која има дозвола за основање и работење издадена од гувернерот на Народната банка. Купените криптовалути се чуваат на виртуелна сметка или така наречен дигитален паричник, кој е и најчеста мета на хекерските напади, што може да предизвика директна загуба за вложувачите. Биткоинот е валута основана во 2009 година од Сатоши Накамото. Може да се купи на посебна берза наменета токму за криптовалути, но и директно преку пријател или познаник кој ги поседува и сака да ги продаде. Плаќањето со биткоин се одвива анонимно, се плаќа брзо и ефикасно и пред се, не сте врзани со регулативата на некоја земја или банка која што би земала одреден процент од плаќањето. Затоа, се повеќе трговци поради ова го прифаќаат овој начин на плаќање, а од скоро и македонците.